Тина Таутович. И морам да ве предупредам. Не знам кој погласно вика од нас двете и не знам која побрзо зборува. Ако имате нерви да не сослушате и двете, останете со нас. Ако сме ви прегласни, пребрзи во зборувањето и не напуштите, ќе ве разберам. Еве ние, Тинка, чекај да те зголемам, да те видат убаво и гледачите. Да, Тина, за разлика од мене, има очила. Јас не знам каде сум ги изгубила. Така, ја нема да функционирам, ништо не гледам без нејзината. И јас, среќа најдов лупа, што знам дека делува смешно, но не играм мајта, туку стварно ми е потребно. Тинке, прво те прашам, дали си добро? Да, супер. Добро е. Второ, последен пат, кога имаше телевизиски ангажман, ако не се лажам, мислам дека тоа беше токму за Алфа телевизија, така, во СМН магазин. Да. Да, тоа беше еден проект и мислам дека тоа ше ти гостував, јас тебе ти како да водеше утринска или попладневна емисија. Па не, јас ја водеше емисијата, но која што беше ти? СМН магазин, а ти, бидејќи имаше заготвење, беше во таа емисија. Да, не ми гостуваше. Па ја бидејќи така, снимавме надвор, го сватив као надворешен проект, да. И тоа долго одеше на Алфа. Да, и предпоставувам дека многу ти дојде јадење секој ден и затоа веќе не си во таква емисија, така? Не. Јас, всушност, тоа ми беше некој надворешен проект. После тоа, јас си се посветив на МТВ, мислам дека бе во голем одмор. Сега повторно се звонава. Повторно со оно што најдолго го работев, а тоа е со деца. Всушност, се покриваа сите училишта. Правевме нивна презентација, нели, од цела Македонија. И се работеше интензивни еден чат, како што и сега е звон. Со па преку 60 деца, така да тоа беше супер некако ете. И бев во радио. Едно време паралелно одев телевизија, радио, така. Да, тоа сакам да кажам, малку ти беше зборување во на телевизија во емисија, па имаше потреба да се докажеш и доискажеш и на радио, така? А може би многу сакаа да им зборам искрено. А дома воопшто не зборам. Ми замеруваат дека сум многу така индиферентна, веќе па не може постојано, Тинке, па не може нонсоп да се зборува. Како и да е, сега во моментов ти ми рече дека сега имаш вистинска работа. Да, ја тоа преферирам, англиски ме термин или real job, тоа значи дека ова ти научи да прави фактури, во продажба е, и што се не, мислам, фирмата е нешто што генерално, ако си најдеш некоја НЗС, ќе видиш дека оно што си го поседуваш како водител, како новинар и медиумски работник, и така како можеш да си го употребиш во комуникација со луѓе, затоа што тоа се вештини. И на крајот на денот, првично, јас себе не знам, ме мислам дека знаат, пред да ми се случи оваа работа, значи, која што е фирма за медицинска опрема, дури работам и одсек и козметика медицинска и така натаму. Пре тоа бив и во угостителски бизнес, значи ја да во радио, потоа бив во бистроскопија, така да првично беше трудно, као дали ќе се снајдам. Многу си патев по медиуми. Мислам дека медиуми се нешто што ми беше голема љубов, ама и како што секогаш бива со големите љубови искра. Има момент кога сакаш дека колку и да сакаш, тоа не значи дека ќе ти се врати онака како што треба, така да треба да ставиш стоп и да чекаш некој подобри времења. Добро, сакав да те прашам дали ти фали ваквата атмосфера, ама веќе самата ми даде. Да се разбираме, значи тоа е нешто што јас ќе изложам ако кажам дека не го сакам. Значи во најтешки времења медиумите биле единствената работа. Иако не било добро, да им дадам најмногу надеж, зборам за оние работи не само будење, него оно што следува, нели, сепак не е професија и работа од која што живееш, така да за медиум никогаш не велам не, тоа е факт, ама не ми недостига, затоа што ми се случуваше и ми се случува тук таму да ме побараат за некој проект да изводам нешто, така да не сум излезена скрос од штос. Јас мислам дека од се што имаш работено, тоа не го спомнавме, а ние сушност токму со тоа и ќе ти започнеме, ти кажам право. Мислам дека особено најмногу те запознаа гледачите по квизот Белото глувче, така?
Апсолутно да. И тоа се рефлектираше покасно, не кога го водев. Кога го водев беа потака индиферентни, многу-многу не се зборуваше. Поминаа многу-многу години и само по тоа ме знаат. А ова било глувче сака многу мачки, мислам, која е ирония. Да, многу мачки и всушност ти си постојано со некоја мачка дома, така? Да, стално имам имаш. И виртуелна гляш лабава со мачата стално. Имам и еден мачор во моментот. Он ми е излина во онаа паза на швалера и така да му дозволуваме, он може да шета, за него нема полициски час. И така да оваа куќа стално има некој мачор, мачка, нешто задолжително. Ги сакам мачките многу. Како и да е, предпоставувам дека погодуваш на која тема ќе ти го направиме првото квизче. Појма, нема ми тоа ми се допаѓа. Зашто да бидам спремна за нешто што може да искочи да, добро? Страшно е? И јас мислам дека ќе е многу смешно. На тема глувци! Леле, нешто не знам, освен за себе. Глупчиња! Ајде! Секој си има различно. За некој глувче, ако ти текне на Джери, тогаш ти е убаво мило на Мики Маус, ти реков ми рече. Не, не, мило на бело глувче. Значи, тоа стварно среќа носи, како би се може да ти среќам без да знаеш точно. А ако ти текне, например, во подрум некој или во викендичка, како ти се плеткал некој стаорец таму, тогаш сигурно не ти е пријатно. Стаорец не јам видено, ама сиво глувче, да, и уште, сиво глувче окей, али стаорец не знам. Имаше, и имам видено на кеј додека джогирам, нутрија, тоа е као дродот на стаорци, мислам, тоа е као черно бил глушец, разбираш го, е непријатно да за гледање. Да. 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 Не знам дали ќе има такви гадни работи во квизов, не знам, не, од проста причина што не ја мочила и дур не го прочитам вака. Ајде, Тинке, да ми помогнеш со очилата, да. Ајде вака, одиме со првото прашање. Мајмуните и глувците се единствените животни кои? Под А зборуваат, под Б пеат, под В се смеат. Се смеат? Да. Глувците се смеат. Какви се смеат, так? Точно, да. Да. Се не знам дали е баш. Знам. Дали се смеат на вицови или на нешто или само едноставно има некој рефлекс, ќе да е тоа. На храна. Тите животни на храна се смеат искрено. И луѓе. На храна. И луѓе, така? Да, не, луѓе и на друго се смеат. Кога Волт Дизни го креирал сега веќе легендарниот карактер, тој го нарекол Мортимер Маус. Популарното име Мики Маус го добил по сугестија од... Под А неговата сопруга, под Б председател од Националните Американски држави или под В неговиот најдобар другар Мики? Најдобар другар Мики? Не, е па жена му, нема... За секој успешен маж стои уште по успешна жена. А за успешна жена не што јас стои? Искрено не знаев ни дека се вика Мортимер, па стварно глупаво било Мортимер Маус. Паметна жена. Кои се предизвиците за Тина? Овие? Ама ова не се тие. Не треба тие, тие после ќе ги дадеме. Ама не, тие после ќе ги дадеме. Е па за другиот квиз, нема веќе за него. Добро. Само ти кажам дека другиот квиз за кој што најверојатно нема да имаме време, да, нема да имаме време, ама ќе ги даваме предизвиците. Бидејќи ти имаш изјавено во интервју дека си сушност родена, односно твоето второ јас смета дека си родена парижанка. А, в Парижа, да. Уи. Да. Ме уи. Е па другиот квиз е за Париз, за него нема да има време, ама предизвиците ти се поврзани со Париз. Ха-ха, каква спојка, пари си, глупци. Ама, пари само немојте историски моменти. Не, предизвикот. Е, кажите, сакам на француски. Жетем. Е, можам и вака жетем, жетадор. Ком ла гос ду матен, е ла гос понжу, е тва пуртужу. И јас на тебе. Е, вака, тоа значи, те сакам, те обожувам како утринска роза, но розата за еден ден, а тебе за секогаш. Ај уште еднаш, ај уште еднаш. Жетем, жетадор. Ком ла роз ду матен, е ла роз пуанжур, е тоа пуртужур.
Ете, супер ги спојивме главчињава и французково. Кога навистина ќе се уплашат од нешто, глувците под А молскавично бегаат, под Б агресивно напаѓаат или под В глумат дека се мртви. Глума дека се мртви. Да. Види, не жека многу паметно. А затоа да сум ги види... Значи, нико мислиме дека се они мртви, всушност не се мртви. Настапува со тоа што најмалку очекуваш. Да, и ти кажеш, окей, мртов е, дај да го оставам, а тој, тази глушец... Добро. Јас се извинувам, повторно е ручек време, вакви морничави теми што ви задаваме, меѓутоа добро е да се знае дека тој глушец од таму што мисли дека е мртов, всушност не е мртов. Ајде, Тинке, да видиме ова. Колку пати на ден јадат глувците? Под А, 5 до 10 пати, под Б, 10 до 15 пати, под В, 15 до 20 пати. Ја ќе се дозволам да кажам 15 до 20, затоа што ако мојата мачка може да јаде од 5 до 10 пати, овој сигурно јаде од 15 до 20. Точно така. Видиш колку си знаела ти за глувците? Јао. Епа ништо, Тинке, јас ти посакувам следното твое домашно милениче да биде и едно глувче. Јао, не мора да покане тоа. Ајде да видиме колку Оскар има добиено популарното глувче Џери заедно со неговиот ортак Том. Под А, 3, под Б, 7, под В, 13. Не ми заокружиле ништо, ќе ми кажат. Ти што мислиш? Јас не знам. Ќе се дозволам да кажам 7 среќен број, ме да. Инаку појма нема. Да. Се и ти. Погоди. Нас... Да, погоди и се ќе ни погоди. Па да ја да учествувам во кви за пари, иде добро. Па ништо нема да да. Не е во ред ова. Колку топчиња, се извинувам што јадете луѓе, повторно ви се извинувам, колку топчиња измет произведува едно домашно глувче годишно? На годишно ниво сега? Имаме, да, годишно. 12.000, 24 или 36.000, значи колку топчиња измет на годишно ниво произведува едно глувче? Многу интелектуално прашање. Па со оглед на тоа колку меле јаде, најверојатно последната цифра 36.000. Да, мислам дека Тинке си му влегла во психолошкиот профил на Мацко и му веќе го процени како ви можат одговорите. Колку бебиња, уште 5 минути, таман, таман. Колку бебиња може да има едно домашно глувче за една година? Еве, ако земеш едно, колку бебиња ќе добиеш наредната година? Под А 3, под Б 12, под В 150. Колку бебиња може да има... 150 се кота, човече, 100%. Што значи, до година ќе те вклучиме во ова време да провериме дали имаш 150 глувчиња дома. Е, а не можам ни едно. Ја, нема глупци, не ме потакува. Не, толку има мачка што нема шанси да имам глупци. Па, најверојатно затоа ти имаш мачка. Мачка, мачка, од мачка многу можеш искрено научиш. Мислам, затоа што мачка си еден створ што си брка работа, си е страшно индивидуална. Не е точно дека не сакаат полни се љубов, ама се држи до својето. Значи, нема ти кога сакаш, нема да ја гњавиш. Сима ред, многу е, има карантинска филозофија у мачката. Значи, она цел ден нешто ќе се јаде, па ќе се спие, па онда ќе полуди по дома, така да ќе полуди по дома, па ќе се смири, па па ќе спи. Така да, мачка многу може да на... Па има 9 животи тоа. Може би од глувчиња ќе научиш, ќе видиш. Кој старогрчки бог е познат како глушецот? И во неговата чест храмот му е преполн со бронзени глувчиња. Под А Аполон, под Б Дионис или под В Прометеј? Прометеј? Не, Аполон бил. Не знам. Аман Аполон требаш убав да биде, како викат убав ко Аполон. Да, не знам. Добро, може би му биле
Фетиши нешто, од кај да знам. Информативно, добро, да. Не сум знаела, но видеа полови. Ајде, мадам Тина, изговори го твоето име со француски акцент. Тина, така мислам. А ти име и презиме? Па таото е Тина, чекайте, ако било таото. Латина Талтовик. Много е битно лей лада, знаеш. Латина Талтовик. Найс. Може. Може. Так ми трябва от Французка амбасада да ме изкара. Не, вероятно и денес празнуваат и тие, така да. Димата е искра дан младост, така беше ден на младост. Да, да. Ден на дефиле, на штафета, на такви работи. Да. Морам мала корекција, за жал, беше. Не, беше. Беше. Да. Видај, не е лошо, промена се е увек добро да на работа. Да. Не треба да живееш во минатото, ама да ти ги памтиш убавите работи и да се возиш напред. Толку. Точно. И уште едно, ние да се вратиме на глувците. Ајде. Уште едно прашање. На шаманите, глушецот им е символ на... За... Немам учила, извини. Символ за под А борба, под Б мудрост или под В живот. Ла борба, ла мудрост или ла живот? Ла мудрост. А како? Згрешив? Не. Погоди. Ла мудрост. Да. Да. Крај. Па добро, колку имам сгрешено едно, две, добра сум, добра сум. Топ си. Ама јас пак да ти дадам уште некој предизвик, може? А, да, како не може, може. Да ти ги кажам кој ни беа. Наброј тројца француски спортисти. Не знам дали си по спортот. Не. Не? Тогаш наброј три знаменитости во Париз. Знаменитости? Монмартр, ке ја кажам како цела една ерија, иначе може да биде... Да ги редима како хири знаменито. Нотр Дам де Пари, Айфелова е стандарт. И трето што би било трето? На Наполеон музеот со топовите. Трето. Мулен Руш. Кан, кана, кана, кан, кан, кана, кана. Тинче, много ти... Мулен Руш. Пигала исто една знаменитост во последно време. Да. И Монмартер, ето така ќе кажам. Тина, многу ти благодарам на твоето вклучување, но знаеш како е, за 3 минути започнуваат вестите, што значи вака ќе не занемат во овој момент. Убаво си се изнашетавме денес од Кочани до Белград и на крај... Инако во Париз имало најзда на глувци, само не знам во кој век. Така да ви може да ги поврзаме. Да, некоја логика да најдеме на сето ова. И на крај, барем преку муабет си се префрливме во Париз, но кога ќе се отворат границите, Тина, ти посакувам прва прилика да си заминеш таму, затоа што таму очигледно дека ти е срцето, барем на посета, па после ќе ни се вратиш. Јас за самиот крај само, многу кратко, да те прашам, кого Тина ти предизвикуваш за во оваа емисија? Како личност? Да не е глушец, да знае да зборува сепак, да. Војо. Војо не е веќе... Војо ни беше. Војо ни го предизвика Ивана и најверојатно ќе му се јавам на Војо. Алек Наумовски. И Алек беше. А кој не беше, кажи ми да изберам. Мајка ти не беше, сакавме неа да ја вклучиме. Не се шегувам, знам дека не сака да. Мајка ми е по германски, ќе ти беше најн. Кога да предизвикаш? Тања Кочовска? Тања Кочовска? Шо да прави Тања Кочовска? Све да прави Тања Кочовска, си е смешна сама по себе. Не може да направи, ништо многу. Многу ти благодарам, Тина, на ова твое вклучување.